Драги мои лото пријатели, добра ви вечер и добро ни дојдовте. Вечерас сме навистина убаво расположени, предпразнично би кажала, со оглед на тоа што еве утре ни е празникот Василица, денес се слави Стара Нова година. Па, каде да планирате да прославите вечера, убаво да си поминете, а ако сте ги уплатиле своите седум среќни броеви и сте вечерва во игра, ќе ви посакам многу среќа да станете добитник на нашата премија. Седумката изнесува за ова вечерашно коло над 58 милиони 800 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 956 илјади евра. Па можеме да започнеме. Најпрво да ги поздравам и овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Господја Елизабета Лотич Миколец е овој пат во улога на претседател. Дали е сѐ во најдобар ред? Да, Маријана, добро вечер на сите гледачи. Сѐ е во најдобар ред. Како и секогаш и вечерва се погриживме за регуларноста на четвртото коло. Извлекувањето може да започне. Им посакуваме на сите многу среќа вечерва. Така, да им посакаме уште еднаш среќа на сите оние кои што ја предизвикале истата. Одиме со џингл, а вие подгответе ги своите среќни пенкала за заокружување. И можеме сите заедно да се информираме за вечерашната уплата, фонд на добивки, фонд на седумка и да видиме колку има одиграно комбинации. Значи, вкупната уплата е 7 милиони 55 илјади 220 денари. Има одиграно 235 174 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 527 илјади 610 денари и фондот за седумка над 59 милиони денари. Четвртото коло, Лото 7, може да започне сега. Топчињата нека паднат во овој миг. Сѐ е во најдобар ред. Започнуваме веднаш. Играчи, со среќа. Вечерашното издание го започнуваме со бројот 7. Првиот лото број е бројот 7. Во исчекување сме на вториот лото седум број. Да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен број е бројот 31. Го извлековме бројот 31, 7 па 31. Продолжуваме понатаму. Во исчекување сме на третиот вечерашен лото број. Запишете го бројот. Ајде одблизу да го дадеме среќниот извлечен број. 33. Го извлековме бројот 33. 7, 31, 33. Потсетувам, вечерва нашата седумка изнесува над 956 илјади евра. Во меѓувреме го извлековме и следниот број. Тоа е бројот 37. Запишете го бројот 37. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 87 четворки. На ред е следниот број. Да видиме каква промена ќе направи петиот извлечен број. Запишете го бројот 36. Следниот број е бројот 36. Овој број ни донесе многу добивки со четири погодоци, сега за сега пет петки. Го извлековме бројот 17. Бројот 17 ни донесе многу добивки со пет и со четири погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Вечерва нема да славиме за седумка, но може да славиме за шестка, а веќе го извлековме црвеното топче, што ни носи дупла сума, двојна радост. И ова вечерашно извлекување го завршуваме со бројот 23, да видиме дали овој број ќе ни донесе шестка. Имаме две шестки со вредност од над 770 илјади денари. Дупли шестки, дупли петки, дупли четворки. Ова се среќните броеви. 7, 31, 33, 37, 36, 17, црвено топче и бројот 23. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток црвено топче, па потоа 7, 17, 23, 31, 33, 36 и бројот 37. И можеме да го погледнеме неофицијалниот извештај. Црвеното топче, уште еднаш потсетувам, ни донесе дупли суми на добивки. Па со шест погодоци имаме две добивки со вредност од 771.813 денари. Со пет погодоци имаме 220 добивки со вредност од 4678 денари и со четири погодоци имаме 3183 добивки со вредност од 600 денари. Веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 59 милиони 900 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, две шески, многу добивки со пет и со четири погодоци. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Не се откажувајте никогаш, имајте силна верба во среќата и бидете постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве потсетам дека на megawin.mk сѐ уште имате наградна игра која што трае заклучно со 19 јануари. megawin.mk, новогодишен календар. Не од тие, тука сме за новогодишниот календар. Момци, нема потреба да барате тука. Новогодишниот празничен календар е на megawin.mk. Го добивате бесплатно и ќе ви носи награди секој ден. Среќни празници со игрите на среќа на Државна лотарија. Така, заклучно со 19 јануари 2024 година на megawin.mk сите регистрирани учесници ќе добијат новогодишен календар во кој што секој ден за време траењето на играта ќе откриваат нешто ново, ќе собираат символи и ќе се впуштат во забавни авантури до освојување на некоја од вредните парични награди. Во прашање е вкупен фонд од награди од близу 5 милиони 500 илјади денари. Мега адреналин со Мегавин е слоганот кој што е веќе оправдан и потврден, бидејќи за многу кратко време преку оваа своја нова веб страна, Државна лотарија понуди многу забава, награди, подароци и добивки. Па кликнете во овој миг на megawin.mk, регистрирајте се доколку не сте го направиле сето тоа, се разбира, и вклучете се во оваа наградна игра, затоа што имате можност да освоите навистина вредни парични награди. Е, сега не заборавајте дека и со игрите на среќа на Државна лотарија можете да станете добитник на супер добивки, значи можете да влезете во светот на Инстант лотаријата со нашите инстанти. Да ве потсетам дека Инстант лозот Доме сладок доме ви нуди шанса да освоите стан во Скопје. Покрај оваа инстант игра, не ја заборавајте и нашата инстант игра Мега златна рипка, затоа што ви дава можност да освоите 1 милион денари. Новата серија на овој инстант е веќе пуштена во продажба, така што можете да ја побарате оваа грепка во сите продажни места со кои што соработува Државна лотарија. Секако, ако сте се вклучиле во нашата втора игра Џокер, останете со нас, затоа што веднаш по краткиот џингл започнуваме со извлекувањето на Џокерот. Џокерот се зголемува од коло во коло. Да видиме колку изнесува вечерва премијата на Џокерот. Така, пред да започне извлекувањето, да се информираме за уплатата и фондот на добивки и вечерашната Џокер премија. А вкупната уплата за вечерашното четврто коло е 779.730 денари. Фондот на добивки е 389.865 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува 1.230.680 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме какви сѐ добивки ќе освоиме во рамки на играта Џокер. Уште еднаш, играчи, среќно! Ова се броевите. За почеток запишете го бројот 1. Па запишете 0. Третиот број на џокерот е бројот 5. Четвртиот број е бројот 1. Запишете го бројот 1, тоа е петиот џокер број. И како за крај запишете го бројот 8. 105118. 105118. Ова е џокер комбинацијата. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај, ќе видиме како тука стоиме со среќата. А извештајот ни покажува дека со пет погодоци имаме три добивки со вредност од 33.007 денари. Со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 12.949 денари. Со три погодоци имаме 46 добивки со вредност од 1126 денари. Со два погодока имаме 478 добивки со вредност од 108 денари и со еден погодок имаме 4363 добивки со вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 280 000 денари. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа, некое следно дружење. Бидете постојано со нас секоја среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Уште еднаш да ви ја честитам Стара Нова година, да ви го честитам утрешниот празник Василица. Не заборавајте, со Лото 7 се гледате веќе во среда, но не ја пропуштајте и утрешната празнична емисија Седмо небо на Државна лотарија. Довидување. Да ја поздравам.